Стадион. Емисија за вашата вистина. Така, ја слушав дискусијата. Два зборови, рече господијата Димова, го објаснуваат Еразмус плюс мобилност и соработка, ама два зборови го објаснуваат и незиното раководење со Националната агенција, тоа се расипништво и неодговорност. И стотици напади кои што ги има кон различни страни, адвокати, новинари, јавност, колку јавноста била неука или не знаела, болат, но нема да ја исперат, а најмногу болат ова последното што го кажам, навредите кон собствените вработени, собствената институција која што има чест да ја води. Прво за зборот расипништво, знаеме сите колку чинат возила како Passat, Tiguan, Volkswagen Golf 7 или 8, и знаеме дека тоа не се ниска класа на возила, туку се висока класа на возила, и набавката на тие возила во секој случај покажува расипништво, затоа што целата инвестиција чини над 100.000 евра, а ние како ВМРО ДПМН уште лани известивме дека овие возила се користеле на неадекватен начин во ситните саати на ноќта, пред воопшто да бидат обелоденети било какви, затоа што Димова сака да кажува дека од кога обелоденила за случајот со 2,2 милиони евра, од тогаш почнаа нападите. Не е точно, на аргументираните коментари од наша страна почнаа една година пред тоа. Расипништво се 170 денови патувања во странство и расипништво е да направите тендер од над 100.000 евра со фирма за маркетинг и за PR услуги. И знам дека одговорот најверојатно ќе биде дека ја зголемила визибилноста затоа што граѓаните не разбирале, не знаеле, па требале да ги запознаат, но очигледно сумата од над 300.000 евра за коли, тендери и патувања не помогнала многу граѓаните да бидат запознаени за Националната агенција. Што се однесува за неодговорноста, прво морам да искоментирам дека Димова зборува тотални нелогичности и треба барем како директор и како носител на јавна функција се консултира со правници, ако веќе не е самата правник. Чиста глупост е дека правилник донесен од било каква меѓународна институција може да субсуира домашно право, односно домашни закони. Се знае како треба да постапува Националната агенција. Тоа е според законите и Уставот на Република Македонија. Што се однесува до меѓународните прописи, како договори и слични други декларации, тие во правниот промет на Македонија влегуваат само ако се ратификувани од собранието во согласно со Уставот. Никаков правилник на Националната агенција... Добро, Донески, само да направам парафраза една. Ја спомена Фудбалска федерација. Фудбалска федерација... УЕФА и ФИФА се држави од држави. Ме разбирате? Се обидов паралела да ја симплифицирам работата. Против ФФМ се води постапка според македонските закони. Исто така, би сакал само да завршам затоа што... Не, се обидов да разбирам тоа што го зборуваше Димова, па затоа ФФМ го употреби. Повелете. Видете, кога сте државна институција, ФФМ прво не е ниту държавна институција. И тука паралелата треба да биде внимателна. Оставете ја, чисто онака, институција. И господијата Димова е одговорна пред македонските закони. За неодговорноста спомена за внатрешниот ревизор. Како внатрешниот ревизор не видела дека на Димова и не достасува 20.000 евра кеш пари од благајната. И кој е одговорен за тоа? Сигурно не може да биде одговорен некој вработен, туку треба да биде одговорен директорот, затоа што тој според законот за Национална агенција е одговорен за материјално-финансиското работење. И не го спомна, но тој баш тоа материјално-финансиско работење е основ за незино разрешување. И би сакал да се задржам на фризерницата, затоа што другите ми се чини дека доста беа објаснати случаи. Например, во исто време господинот кој што добива грант е надворешен соработник во агенцијата. Едните исти луѓе добиваат и грантови и се помагани од агенцијата и во исто време се соработници на агенцијата. Освен што се соработници, се и пријатели кафански, па се одив на прослави за нова година во кафејана со истите луѓе и се седи на иста маса. Најверојатно тоа е CV-то и релевантноста на овие луѓе, но релевантноста се оценува и во проектите, па има едно прашање за релевантност на организацијата. Ме интересира кога аплицирала фризерницата, со кое CV аплицирала. Кое CV го има една фризерница, фирма која што се занимала со претежна дејност фризерски услуги, да се занимала со медиумска писменост. И немајте да ги извртувате тезите, затоа што фризерница може во секој случај да аплицира за подобрување на состојбата во таа дејност, да обучува своите фризери вработени или пак млади луѓе да се занимаваат со оваа племенита дејност. Но не може и нема никаква логика да една фризерница има CV во областа на медиумска писменост.
Само како забелешка, лани ја известивме и за тоа, скоро секоја објава на резултати доцни со неколку месеци во споредба со другите држави и организациите кои што се одбиени не можат да аплицираат на следниот повик затоа што не знаат што сгрешиле во претходниот повик. Не знаат кои грешки ги направиле. За ова известивме уште лани. И нема институција во Македонија која не е заинтересирана и каде што вработените не реагирале од страна на Националната агенција. А јас кога известував за мобинг на неколку вработени, а тоа е 2-3 месеца пред изборите, госпоѓа Димова сакаше да тужи за клевета, но се испостави дека вакви случаи има, имало, дека се воделе постапки пред Агенцијата за администрација, а сега дека ќе се водат постапки и пред Народниот правобранител. Добро, Донески, мораме да завршуваме. Полека, само едно прашање, да. Кратко да ми одговорите. Не го споменавте гостопримството, за тоа и не треба да се лутите. Во ваше време имавте реклами, јавни кампањи во кој што ги учевте охриѓани како да се однесуваат кон туристите, како да бидат културни, како да бидат полајт, учтиви. Прашањето е дали добиваат финансиски средства браќа на високи функционери на СДСМ. Знаете, СДСМ сака од минатата нела да крене магла за го покрие. Кажавме тоа за Велковски, да, го кажав. Да го покрие одговорноста на високи функционери кои што земале пари, да. Со тоа што сега ќе бара некоја наводна транспарентност на госпоѓата Лидија Димова и нејзина одговорност да ја, што се вика народски, да ја фрлат под воз, за да можат да се изберат својата Донски, на линија уште минута имаме. Димова сака кратко да каже нешто и да завршуваме. Повелете, Димова. Благодарам многу. Значи, што се однесува до парите и да се вратам на прашањето ваше околу стипендијата. Само да го подсетам господинот Андоновски дека околу 50.000 долари ми се чини, нека не ме држи, го потребуваше државни пари од буџет за денеска да работи во приватна фирма. Па кажете ми на која приватна фирма му треба експерт по меѓународно во помеѓународни односи за да користи буџетски пари од... Јас вака ќе ја прашам за крај. Спомена, Андоновски, само бидете ли? Споменавте дека за фирма, за маркетинг се дадени 10.000 евра. Таа фирма, да си откачите, не знам колку пари, дали е тоа точно, залудно сте ги потрошиле парите. Затоа што и покрај таков ангажман, и покрај толку потрошиле, цело време, госпоѓа Димова, зборувате, на јавноста не е доволно познато. На јавноста не е доволно познато тоа. Па што работела таа фирма? Според правилата, според програмата работевме. Значи, ние имаме многу работи што треба да ги сработиме. Видете, во законот, ја затоа и цело време законот треба за Националната агенција се промени. Во законот Националната агенција нема надлежност за гради капацитети на граѓаните. И сега го направивме, тоа минатата година го направивме, обуките за 400 наставници ги направивме само затоа што беа иницирани од Министерството за образование. Ние немаме таа надлежност, а ние потребна. И то премногу ни е потребна. А Донски, уште една реченица и да завршиме. Беше лична квалификацијата и јас, за разлика од Димова, ги почитувам законите и договорите кои што ги имам подпишано со државните институции и стоев на располагање 4 години на државните институции да бидам вработен, но знаете, заради партиската неподобност, институциите не најдоа за сходно да ме исконтактираат и да ги земат моите квалитети и компетенции и знаење и искуство кое што го имам стекнато во странство да го придонесам за македонските државни институции. И јас, почитувајќи ги законите, останав во државата 4 години по добивањето на стипендијата и се вложувам себе во приватниот сектор, плаќам даноци за Лидија Димова да може да земе плата и расипнички да патува од 365 дена, 180 дена да биде на патување и да не си ги врши основните функции за директор, а тоа е контрола на материално-финансиското работење на агенцијата. Стефан Андоновски, имамо да допомне. Димова, завршуваме, имате уште минута. Значи, сакам само да ви уверам дека и керката на Димитров истото ќе го направи, ако е тоа некој објаснување. Значи, јас уште еднаш сакам да нагласам. Агенцијата и јас не се чувствуваме виновни за тоа што се случува. Мобинг во агенцијата нема. Напротив, канам кој сака да дојде во агенцијата, нека разговара, вие сте новинари, повелете, кога сакате. Разговарајте со сите вработени во агенцијата. Ке видите како тие... Значи, пред тоа бевме пикнати во една дупка од канцеларија, плаќавме 4.500 евра кирија за таа канцеларија. Над главата им течеше вода на вработените и стаорци лазеа. Сега имаме добри простори, имат услови за работа и не само тоа, има почит. Колко и има
Што, сега наши простори, а, ги... ваши простори. Тоа се наши простори, ги доделени се поранешните канцлари на Созара. Значи не се некои луксузно наместени канцлари, добри се, ама не ни треба агенцијата да биде луксузна. Стадион. Емисија за вашата вистина.